Лансирањето на првиот пикап после 26 години пауза беше предизвик за джип кој сите 6 концепти подготвени за великденскиот Истер Сафари настан ги базираше на Гладиатор. Забавувајќи ги присутните на 9-дневниот сенароден пикник на љубителите на марката, секој на свој начин, тие уште еднаш по кој знае кој пат докажаа дека креативноста на дизајнерите не признава граници, а тие најдалеку отидоа со полувоената М715 изведба, која со својот ретро изглед ги доловува 70-тите години. На неа пак се друго е модерно, вклучувајќи го и 6-запрекадволитарскиот компресорски Hellcat V8 мотор, кој произведува 707 конски сили. Функционалноста му е подобрена со унапредената шасија со целосно ново ослонување, а класичните елементи од карасеријата заменети со парчиња направени од карбон. Задниот товарен дел е од алуминиум, покривот од цврсто платно, а светлата целосно изведени во LED технологија. Внатре седиштата се без наслони за глава, а инструмент таблата обложена со панели од алуминиумска легура. Атрактивен е и концептот Гладиатор Gravity, за кој джип тврди дека целосно е направен со мопар компоненти кои веќе се достапни на пазарот. Кои се тие најдобро илустрира видео снимката од него, но сепак треба да се потенцираат замената за вратите од свиткани цевки, надградбата на товарниот простор и мноштвото други стилски и практични додатоци. За целокупноста на впечатокот, ослонувањето му е подигнато, тркалата поголеми, а внатрешноста дополнително облагородена. Дизајнерите на джип слично имаат пристапено и при креирањето на JT Scrambler и Flatbill, кои на прв поглед скоро и да не се разликуваат од стандардниот Гладиатор. Затоа е и сосема јасна намерата дека тие треба да ги покажат можностите за неговата персонализација. Малку подалеку во тоа имаат отидено со концептот Way Out, кој над товарниот дел има надградба на која може да се монтира шатор за кампување. Се одвојува од стандардната понуда и со двата дополнителни резервуари за гориво и високо извлечениот всисник за воздух за моторот, кои треба да покажат дека е подготвен за совладување на долги и непредвидливи теренски рути. Највидливо остапување од серискиот модел има концептот Y6, кој во основа е гладиатор со единична кабина. Заради тоа, товарниот дел му е подолг за 30 сантиметри, а пократкото меѓоскено расстојање му обезведува значително подобрени теренски способности. Во тој поглед се и додатоците на карасеријата, чиј изглед ја следи концепцијата на моделите од 70-тите години. За погон, како и кај сите други концепти, освен М715, е задолжен стандардниот 3,6 литерски мотор од Гладиатор. Иако е најавено дека тој до година ќе биде опремуван со 3 литерски дизел, инженерите од джип не го вградија ниту во една своја креација наменета за годинешниот великденски собир на љубителите на марката. Со него купувачите ќе можат да се запознаваат летово, кога Гладиатор премиерно ќе пристигне на европско тло. За овој пикап треба да се споменат уште два интересни податока. Првиот е дека како серијски модел се појавува цели 14 години после концептот, а вториот дека иницијалната серија од 4190 примероци, која чини 60.000 долари, што е скоро двојно повеќе од основниот модел, се распродаде за помалку од 24 часа.